Синоќ ќе се одиграат три нови натпревари од 49-тото издание на турнирот во мал фудбал Петровден 2024 во Мешеишта, каде беа постигнати фантастични 29 погодоци. Во првиот меч публиката уживаше во девет погодоци убедливата победа на Бурмел, кој со 7-2 славеше над Велио Компани. Во вториот меч, на задоволство на публиката која виде 16 погодоци, екипата на Мешеишта без милост по брза постапка со резултат од 12-4 го распадна тимот на Американо, кој беше инфериорен противник на теренот. Во третиот меч нова убедлива победа од 4-0 за тимот на Еко Шпарт, кој беше повеќе од сигурен над тимот на Игор Бен Бушиновски. Вечерва на програмата се нови три натпревари. Првиот меч ќе започне во 20 часот и 30 минути. Екипата на доктор Батковски ќе се соочи со Кутлеш, еден час подоцна. Ресторан станица Викса Пром ќе ги одмери силите со Волино, а во последниот меч, кој е на програмата од 22 часот и 30 минути, екипата на Виена Комерц ќе игра со Ристе Вибој. Спортска мрежа трета година поред е медиумски покровител на овој спортски настан. Петаре претседател. Ама има? Има клуб, има, да. Постои?